ВМРО-ДПМНЕ Карбинци денеска застана за земјоделците од Таринци кои протестно од државата побараа да ги промени условите за доделување на земјоделско земјиште. Според нив, земјата ќе ја добијат блиски на власта. На само два месеци од локалните избори, власта на СДСМ распишува оглас за распределба на земјоделско земјиште овде, во аторот на село Таринци. Овде ова место е единствената погодна локација за урбанизирање, односно место каде што би биле достапни градежни парцели. Дали власта преку овој оглас ги потврдува шпекулациите кои кружат дека оваа земја е однапред договорена за олигарс во земјоделието кој не е од општина Карбинци, а е близок роднина со градоначалникот на општина Штип и близок сопартиец со министерот Љупчо Николовски? Солидарност со земјоделците во случајот покажа и градоначалникот на Карбинци Јордан Насев, кој изјави: Мислам дека не е во ред, оди во прилог на олигарсите кои што узурпираат земјоделско земјиште и оние други узурпатори кои што ги избегаваат законските обврски и регулативи. Меѓутоа, еве, јас давам целосна поддршка на населението од општина Карбинци и мислам дека треба законски, како впрочем и во минатото неколку пати што кажав, треба да се изнајде законски можности за приоритет да имат при додела на земјоделско земјиште најпрво жителите во овие населени места кои што се опфатени со огласот.